24. март 99-та. НАТО, под влијание на британскиот премиер Тони Блер и американскиот председател Бил Клинтон, одлучно решава да ја бомбардира тогашната Федеративна република Југославија. Петмесечните бомбардирања резултираат со повлекувањето на југословенската војска и креирање на независно Косово. Денес, поречи си 11 години, раните се се уште отворени. Србите си го бараат тоа што тие го сметаат за свое, а Косово се бори за меѓународно признавање и влез во Европската Унија. Не е тајна дека и неодамнешниот негативен одговор за почеток на српските преговори со Европската Унија се должи на српскиот отпор да го признае Косово за независна територија. Во сенката на сите овие настани, успешно се крие еден лик со провокативно име и вртоглава кариера. Наш денешен соговорник е поранешниот директор за комуникации на британскиот премиер Тони Блер, а сега, според српските медиуми, нов советник на Хашим Тачи. За некои тоа е најголемиот PR експерт на сите времења. За други пак е адвокат на ѓаволот. Збирка на сите негативни работи на денешната глобална политика. Токму тој, во март 99-та, ја убедуваше Европа и светот дека бомбардирањето на Србија е оправдано. Подоцна во 2002-та, истото ќе го прави и за инвазијата на Ирак. За второто се уште се шпекулира дали беше оправдано или само производ на лошата политика на Джордж Буш. Денес, српските медиуми не убедуваат дека токму тој ќе го однесе Косово во модерна Европа. Во денешното издание на Лидери ги решаваме сите мистерии околу човекот во сенка. Алистер,